Почитуван премиер, почитуван министер, почитувани градоначалници, се наоѓаме на делницата кај што е експресниот пат Штип Радовиш. Позади нас е најдолгиот мост од 350 метри. Вакви има 18 на цела траса мостови и вијадукти. Овој пат, знаете дека треба да биде завршен некаде крајот на април 2021 година, но според темпото и динамиката се работи доста успешно и веќе сме некаде на 83-85% од динамиката. Јас очекувам во разговор со изведувачите дека ова ќе биде готово некаде околу Нова година, значи пред време. Резултат на тоа е посветеноста на сите чинители во изградбата на овој пат. А исто така да напоменам една многу битна работа што многу често не се приметува, тоа е дека овој пат се отпочна со завршена експропријација од 99%. Значи, никакви препреки немавме, освен препреки што имавме во проектирањето, како што ви е надпатникот на југ Штип, кој што беше замислен сосема другачие да оди под патот одоздоле, па да биде на секои 14 месеци поплавуван, така беше у проектот. Ние не дозволуваме такво нешто и сите други недостатоци се отстранети, така да ова ќе биде завршено. Во меѓувреме заврши и тендерот за вториот лот, кој што е 8 километри од Три Чешми до мостот на Брегалница и 7 километри од Бучим до излезот на Радовиш и започнато е веќе со негова изведба, но во еден разговор со изведувачите ги замоливме и они рекоа дека ќе се потрудат максимално, иако имаат рок 2 години да го завршат, но делот што е од Радовиш до Бучим да убрзано го завршат, за да можат, кога ќе го пуштиме, да го пуштиме како една целина, а како беше она, цело е кога има се.